Вчера вечер официјално стартуваше тридневната манифестација Штипска пастрмалијада. Традиционално и годинава почетокот беше означен со сечење на џиновската пастрмалија, која годинава е 10 сантиметри подолга од лани и за чија подготовка биле потребни 4 часа. Големината на пастрмалијата е 2,40 должина, 70 сантима ширина. Во неа е ставено 23 кила тесто и е ставено 18 кила свинско месо, 2 кила пилешко и 100 грама свинска мас. Организаторите очекуваат рекордна посетеност од над 150.000 гости од земјава и странство. Значи, сите служби функционираат совршено, од јавните претпријатија до полицијата, угостителите. Мислам дека и општинската администрација е максимално посветена, така да организацијата е од поодамна завршена. Уверувам дека ќе биде сѐ во најдобар ред. Синоќа пред многобројните посетители на сцената настапија група Галија од Србија, Кикимора од Бугарија и нашата фолк екстрадна ѕвезда Сузана Спасовска. Сите тие имаа можност да го вкусат надалеку прочуениот гурмански специјалитет. Веќе е нарачана и после кога ќе завршиме со настапот, ќе ја вкусиме. Се надевам дека е убава, најубава, нели? Годинава се врши и ригорозна контрола на квалитетот на штипската пастрмалија. За да се одржи оној квалитет кој го бара самата пастрмалијада. Угостителите задоволни како помина вчерашниот ден, а од утринава започнаа да пристигнуваат и првите автобуси. Па, може да се каже дека е прилично успешна како за прв ден. Значи, сѐ беше во најдобар ред. Пензионерите дома со автобус директно од Петровац нааму од општината и тој без пари не вози сега. Редовно, секоја година идеме и посетуваме и сме многу задоволни. И од услугата, и од спремата што е, све. Убава, ја имате вкусено штипската пастрмалија? Па до сега немам, чуено го имам на телевизија се го видам, е, сега ќе пробам. И поручувам и дома ќе однесам. Многу е добро до сега, за сега. Е, сега да видиме за оваа година како ќе биде. Вечер во свој настап пред посетителите ќе имаат Есмас бенд, Дивле Јагоде и Лепа Брена.